Бутек е објава број 20 за продажба на градежно земиште, плацеви со намена индустрија, поточно товаришта, магазини и производство. Значи се работи за 4 градежни парцели во индустријската зона Прилеп 2, односно Сточен пазар. Во зона во која што веќе имаме продадено 5 градежни парцели, во текот на овој јавен повик предвидени се за продажба уште 4. Се работи за парцели со површина до 1600 метри квадратни, со намена, како што кажав, за лесна и незагадувачка индустрија, со катност приземје плюс 2 ката. Од страна на технички детали, почетната цена е 61 денар од метар квадратен. На наддавањето се врши чекорно, со 100 денари минимум од метар квадратен. Исто така битно се напомене дека комплетно целиот процес на јавно наддавање и на аплицирање комплетно електронски. Сите заинтересирани можат да го најдат огласот на веб страната на Општина Прилеп, да го превземат огласот или да не контактираат во просториите на Општината секој работен ден од 8 до 14 часот, доколку имат потреба од подетелни информации. Јавно рокот за аплицирање е до 24.7. до 12 часот, додека јавната аукција ќе се одржи на 26. јули со почеток во 12 часот. Право да аплицираат имаат сите домашни, странски, правни и физички лица. Потребно е, за да биде успешна апликацијата, да биде комплетирана предвидената документација и предвидените документи. По регистрација во системот, значи сите оние кои што поднесле комплетна документација ќе бидат регистрирани, ќе биде даден пристап до системот и на 26-ти ќе можат да надаваат и да станат едни од потенцијалните купувачи на нови и атрактивни градежни парцели. А веќе наместо депозит за учество во најамното надавање се плаќа банкарска гаранција за сериозност на понудата во висина од 300% од вкупно почетната сума за секоја градежна парцела. Така да цената на банкарска гаранција не е фиксна, него е согласно табеларниот преглед за секоја парцела различно, во износ од 300%. Она што е битно се напомене се роковите. Значи, во однос на роковите од денот на подпишување на договорот на купувачите им тече рокот во рокот 30 дена да извршат уплата на данок на промет на недвижности и да го солемнизираат договорот на нотар. По извршената солемнизација тече рокот 9 месеци за добивање на одобрение за градење и веќе во рок од 4 години купувачите имаат обврска да го изградат објектот. Доколку не се испочитуваат предвидените рокови, имаат можност да роковите се пролонгираат со плаќање на договорни казни за непочитување на обврските. Да ги повикам сите заинтересирани граѓани, физички и правни лица, кои што сакаат и имаат бизнес идеја да изградат ваков тип на предпријатија кои се дозволени во оваа индустријска зона во Сточниот пазар, мали и средни предпријатија од незагадувачка индустрија, да се пријават на овој конкурс. Станува збор за една од најатрактивните локации која што се наоѓа во градот на само 1 километар, километар и нешто од центарот на градот, со комплетна инфраструктура до самата зона, да се пријават на самиот конкурс кој ќе трае до 24 јули, а електронското наддавање е на 26 јули. Станува збор за 4 локации, 5 претходно ги имаме продадено, остануваат во иднина уште 3 локации да се продадат. Откако овие 12 локации ќе бидат комплетно продадени, локалната самоуправа е спремна да започне со изградба на комплетната инфраструктура во самата зона, која ќе биде надоврзана на постојачката инфраструктура која што се наоѓа до самата индустријска зона. Прилеп станува еден од најатрактивните градови за изградба на поголни фабрики, инвестиции, отворање на нови работни места, покрај Тирзот, многу атрактивни се овие зони, а самиот интерес и интересот на физички и правни лица кои што се заинтересирани за оваа зона е голем во текот на овој период, па се надевам дека ќе биде успешно и самото електронско наддавање, кое да повторам, значи ќе биде на 26 јули овој месец. Работиме на изградба на нови индустријски зони. Прво внесуваме генерален и детален план. Се работи на две такви зони во близина на стариот пат за Битола, кои што ќе имат некаде околу 70 на хектари нови површини. Едната е позади по старо Црнбор или сега современ дом, огромни парцели, а другата исто така во близина на овај пат. Ќе бидат готови до нова година, што значи и овие парцели во текот на крајот на оваа година или почетокот на идната година ќе бидат ставени на располагање на сите заинтересирани домашни и странски инвеститори. Целта на локалната самоуправа
е преку привлекување на инвестиции, отворање на нови работни места, подобрување на локалната економија и намалување на невработеността во градот. Чо е ова?